По хитот имали ден и настапот на фолкфест Филиграни, естрадниот уметник Јовица Пецов продолжува со својата музичка кариера. Патник е новиот хит кој предизвика голем интерес кај по широкиот аудиториум, песна која заедно со останатите две е плотна од личната соработка со продуцентот Дејан Георгиев Дзене. Деновиот актуелна песна е песната Патник, препејаната песна Свадба македонски, уште една за која нешто повеќе ќе ни кажете самиот. Другата песна е Доста самувам, што ја правиме со Дзене Дејан Георгиевски. Патник исто ја правиме со него, балада, прекрасна балада што се многу слуша моментално на интернет. И еве сега треба да изедне уште една песна, утре или задутре, што ја спремивме и ќе ја слушате на нашите радија или може и на вашата радија да се слушне ако направиме некој запис. За баладата Патник, Пецов подготвува и спот кој треба да излезе до крајот на неделата, а за кој интерес пројави Ева Продукција, чии спотови се највртени на Интелевизија Австралија. Видеозаписот го работевме во Охрид со една австралиска телевизија, која ми се предложи да направиме спот. Беа добри пријатели со мојот другар, покоен Гоце Арнаудов, и се сближивме така на фестивалот во Охрид, пред неколку дена, и ми се понудија да направиме видеозапис. Направивме нешто, ќе видиме како ќе излезе, па ќе одлучите сами дали е добар или не. Иако музиката му е само хоби, тој се надева дека во иднина ќе има уште видеозаписи. Целето со сите отпеани песни е при крај, па така многу скоро тој го најавува и неговиот албум. Веќе имам 6 песни, седмата треба да излезе утре или задутре. До крајот на годината рачунам да завршам со CD-то и да правиме една промоција, па ќе бидете обавестени и вие и повеќе медиумски личности. Новиот спот на Пецов премиерно ќе биде прикажан на Интеле Австралија за неколку денови, а и од него, како и од претходниот, тој очекува задоволителна гледаност и пред се одлично прифаќање на овдешната и пошироката публика.